За разлика од некои од претходните години каде што бевме на самото ловиште, овдека се наоѓаме во хотел пред хотелот Истатов, каде што секогаш традиционално на свој начин собственикот Благо Истатов го означува почетокот на ловната сезона. Како и секоја година, и ова година има доста гости кои што се присутни на ова негова забава, кој што е нормално повод почетокот на ловната сезона, па и ние сме дел од оваа забава, повикани со нашиот објектив да бидеме дел тука и да видиме како и што се случува. Ќе видиме некои од гостите кои што се присутни на оваа забава, а воедно со нив ќе разговараме и ќе понесеме некои од импресиите кои што тие ќе ги кажат за случувањето во врска со ловната сезона и пред се за спортските случувања во комплексот Истатов, во нашата Струмица и така натаму. Кабелнет телевизија ја пушти во употреба новата оптичка мрежа. Од сега, струмичани со најдобар интернет во Македонија. Infinity пакети со оптички интернет од 15, 20, 30 и 50 мегабити со неограничен сообраќај. Она што кај другите оператори е најдобар, кај нас е основен пакет. Со фиксната телефонија на Кабелнет можете да разговарате бесплатно со Струмица, Скопје, Прилеп, Куманово, Кавадарци, Битола, Радовиш или едноставно со цела Македонија. Кабелнет телевизија ви нуди и следење на над 100 телевизиски канали и најголем избор на HD канали во Македонија. Сето тоа по екстра поволни цени. Кабелнет и Неткабел од Струмица за Струмица. Едукација, професионалност, безбедност, срдечност, најдобри инструктори, обука со нови возила, попуст за плаќање во готово, најдобри услови за плаќање на рат, најнова високотехничка информатичка опрема, бесплатни дополнителни часови, најмодерни простори, обука за сите категории А, Б, С, Е и Д. Едноставно најдобри. Дарко ТТ. Како и секогаш кога сме во комплексот Истатов, кој друг ако не Кирил Изов е со нас да не информира за случувањето кои што се случуваат овдека, не само во комплексот Истатов, општо во Дојран, во стари или во нов, без разлика, но најпрво здраво живо, како сте? Здраво. Добар сте? Добро, да. Мило ми е што повторно еве си дел од нашата емисија и повторно ќе не информира за случувањата кои што овдека се случуваат во Дојран и пред се во комплексот Истатов. Денеска е 11 октомври, наш државен празник, меѓутоа секоја година ние традиционално веќе 4 или 5 години доаѓаме на овој ден. Еве и ова година повторно 2017 овдека повторно во комплексот Истатов, за разлика од претходно, нели имаше некои години каде што бевме на ловиштето, но еве сега сме овде во хотелот. Дали има некои нови проширувања во комплексот Истатов пред се за почеток, а потоа ќе зборуваме и малку за фудбалот и за случувањата во фудбал, затоа што вие сте нормално и актуелен селектор на женската фудбалска репрезентација на Македонија.
Значи, уште еднаш благодарам на вашата телевизија за постојаното следење тука на активностите во Дојран, поточно во комплексот Истатов. Како што кажавте, денес е 11 октомври, јубилејно низа години наназад, го одбележуваме празникот со низа активности. Посебен дел зазема на пуштањето на ловот, како што е познато, фирмата Истатов е концесионер на ловиштето Истатов и традиционално секоја година господинот Благој Истатов и сите тука ние што сме околу него и со него, значи спремаме тој традиционален 11 октомвриски ручек, гравче и така натаму за сите ловечко гравче, за сите, значи, ловџи, за сите пријатели на ловот, љубители на ловот кои што воедно и пријатели кои не се ловџи како ние, еве јас сум така кои што се пријатели на фамилијата Истатови и така да, значи со едно дружење се малку така да го одбележиме празникот. Да се опуштиме така. Во почетокот спомнав дека си селектор на женската фудбалска репрезентација, воедно си прв човек на ЖФК Истатов, така. Еве помина еден циклус во кој што настапува во некоја групна фаза девојките од Истатов. Значи девојките од Истатов, односно женскиот фудбалски клуб Истатов во август месец настапуваше во квалификациите за Лигата шампиони како представник на Република Македонија, како првак. Игравме во Осијек и се надевам дека достојно ја представивме Република Македонија и клубот ЖФК Истатов. Во тек е новото првенство, истите амбиции не остануваат освојување на титула, на купот и така натаму. Сега почна сезоната. Да, веќе во тек се 4 утакмици одиграни, така да се надеваме дека со добра работа, со континуирана и систематска работа ќе продолжиме со успешни настапи и како и во првенството, така и во меѓународни настапи. Дали девојките се повеќе имаат афинитет према фудбалот? Знаеме дека некако женскиот фудбал не е како машкиот фудбал, не е толку популарен. Меѓутоа ме интересира дали во Македонија има интерес кај девојките да се занимаваат еве со тој спорт. Така, да ви кажам дека како резултат на успесите на женскиот фудбалски клуб Истатов, ние оваа година успеавме да формираме и младинска и кадетска школа. Значи имаме некај 40 девојчиња од Дојран и од околината кои што се запиша активно да тренираат фудбал, што значи дека има еден позитивен ефект тоа освојување на таа титула минатата сезона. Исто така во цела Македонија, Фудбалската федерација на Македонија доста инвестира во тие млади категории за девојчиња. Во тек се подготовките и активностите за отпочнување на новата младинско-кадетска лига на Македонија за девојчиња. Некаде веќе има пријавено околу 18 екипи од цела Македонија кои што ќе бидат поделени во два региона, така да се надевам дека ќе произведуваме што повеќе девојчиња и дека женскиот фудбал во Македонија ќе оди во нагорна линија и дека ќе добиваме се повеќе фудбалерки, тоест база од која што после ќе можеме да ги градиме и клубовите, и репрезентациите, и U17, и U19, и репрезентацијата на која што сум селектор. Ме интересира еве на уште една работа, да нема да задржам повеќе. На кое место на FIFA листата се наоѓа македонската женска репрезентација? Вака, значи во моментот женската фудбалска репрезентација не учествува во квалификациите за Европското првенство во Франција. Тоа мислам дека веќе добро и го елабориравме и нема потреба да се навраќаме. Резултатите во последно време на младите категории даваат надеж дека ќе за 2 години кога ќе се активираме повторно и ќе се вклучиме во системот на надпревари на УЕФА, дека женската фудбалска репрезентација ќе бележи добри резултати и ќе одиме нагоре на ранг листата. Исто така, значи, ги поздравувам и последните позитивни резултати и на машката репрезентација и на U21. Фудбалот на голема врата се враќа во Македонија, значи тоа се должи добро, тоа се случи вчера со Гибралтар, изгубивме, меѓутоа тоа е фудбалот, тоа е убавината на фудбалот, значи не смееме да заборавиме дека таа U21 играше на Европско првенство, така да значи мораме да му даваме поддршка и на селекторот и на репрезентацијата и сите заедно да се обединиме и да веруваме во подобро утре на фудбалот во Македонија, дали е машки или женски и така натаму.
Да се работи со машки и со женски. Има голема разлика кога е во прашање фудбалот. Па видите, значи пристапот према фудбалот, према играта и према тренинзите и надпреварите е ист. Значи Велат дека девојките се потехнички спремни од машки. Меѓутоа физички нормално добро, машките да, се, значи машки и женски, значи тоа е веќе нешто различно, меѓутоа интенција и на Европа, интенција и кај нас веќе значи тоа да се доближуваат тие разлики, да се намалуваат и со тек на време, значи да и женските играат паралелно и да бидат исто така успешни како машките. Мислиш ли дека може девојки да почнат да играат во клубови каде што се надпреваруваат само машки, како на пример да спомнеме Реал Мадрид, Манчестер Юнајтед и така натаму, некоја девојка да ја ангажираат да игра во тој клуб и да почнат да се менуваат работите? Па вака, значи формулата за успех е иста, значи и кај машките и кај женските мора да веруваат во себе и мора да веруваат во тоа што го работат за да успеат. Значи пример е Наташа Андонова која што смени неколку европски клубови. Сега не моментално сега е во Барселона. Значи исто така и ние како клуб можеме да се пофалиме. Пред еден месец нашиот најдобар играч и капитен Елијаковска потпиша за турскиот гигант Бешикташ. Имаме уште неколку играчи кои што се надвор во странство, така да значи добрата работа тука во клубовите ја препознаваат надвор и полека значи нашите фудбалерки, сега зборам за женскиот фудбал, стануваат интересни за европскиот пазар и полека значи имаме што да понудиме таму надвор. Јас ти благодарам, нема да те задржам. Се надам дека тоа прашање кој што го поставих во еден ден навистина ќе се случи да се сменат работите и да играат и машки и женски заедно во еден исти клуб и да видиме малку да се смени и сликата на фудбалот, затоа што сме научени само да гледаме машки, а мислам дека веќе има доста квалитетни девојки кои што се на техничко ниво, дури подобри од еден од најдобрите светски фудбалери општо во светот, па така мислам дека ќе се видат и некои други вредности, затоа што не мора да значи дека најдобриот фудбалер ќе биде машко во свет. Така што одат работите се пред малку кажав, значи интенција и на Европската куќа на фудбалот е дека машкиот и женскиот фудбал за догледно време треба да бидат на исто рамниште, значи да се гледаат со исти очи, да имаат исти услови за развој, така да се надевам дека за брзо време ова што го кажавте и ќе профункционира. Да, и ќе биде доста интересно да се види. Така, мислам дека некој треба прв да повлече, па потоа ќе почнат и другите. Така, ти благодарам уште еднаш, ќе посакам многу успех во работата и да се вратиме што побрзо со селекцијата таму каде што треба да биде. Благодарам. Па до следно видување. Пријатно. И нормално дека кога веќе зборуваме за Истатов, за комплексот Истатов и се поврзано со Истатов, мораме да го имаме кој друг како не неговиот верен другар Томе Семенков, кој што со Благоје Истатов е од Мали Нозе. Здраво животичко Томе, како си? Здраво живо, добро. Вие како сте? Исто така, добро. Еве сега ние малце ќе се оддалечиме од таа тема која што ја зборував претходно, постојано 11 октомври, знаеме дека почеток на ловната сезона, меѓутоа ти не си ловџија, ти си спортски работник, човек кој што се занимава со фудбалот и поранешен член на Струмичка Беласица, нормално еден од оние напаѓачи кој што настапуваше своевремено во Беласица. Овдека има некоја статистика која што тие понесе со себе, со која што ние бевме изненадани и баш би било интересно, еве сето тоа што го носиш ти, да го видат гледачите зашто всушност станува збор. Се работи за карти кои што ги има продадено Беласица во некој временски период од не знам која година, еве сега тоа ти ќе ни кажеш, колку луѓе всушност ја посетувале нашата Струмичка гордост фудбалскиот клуб Беласица. Па ајде да почнеме од почеток, од некаде да видиме каква е била поранешната посетеност на нашиот стадион Младост. Вие спомнавте, значи денеска дека е денот на ловот, пуштење во лов, да не го пропуштиме во овој момент, значи 11 октомври. Да. Повеќе години сме тука, заедно и минатата. Мислам дека петта веќе година со нашиот објектив. Тука на 11 октомври на денот, еден од најсветлите денови во историјата на македонскиот народ. 11 октомври, првите пушки во Прилеп, така не уча во Прилеп и Куманово. Значи, на овој ден се пуште ловот во Дојран и пошироко во Дојранско на ловиштето на Благој Истатов. Значи, вам ви е познато дека, значи, покрај тоа што он беше спортист, посебно фудбалер,
Значи, Голман. голман. И тоа голман, европски голман. Со неговите, светски ранг. Така, од светски ранг голман, да докаже. Тој со неговите одбрани беше во Партизан, во Белград, беше во Утрех, во Победа, Прилеп, Беласица, првиот, значи клуб му е Беласица. Да. Тука почна на 17 И тамо години. ги закачи копачките символично што И се така го напушти фудбалот на 29 ноември 1983 година. Го напушти фудбалот со одбележување, тоа беше на тогашниот ден на Југославија 29 новембар, значи на тој ден гостуваше Партизан. Значи се направи еден таков спектакл. Значи продадовме влезници, ме прашувате вие за влезници. Да, Јас затоа што го видов тој лист кој што го тогаш носи со... платен секретар, бев претходно секретар на судот, па политиката вика ќе биде секретар платен една година на Беласица и токму 83 година на значи 29 ноември опроштајниот надпревар беше со Партизан Белград и имаше продадено влезници 8520 влезници. Значи тука се запишени овие 8520 влезници. Приход се оствари 85 милиона и 300 илјади денари. И тој ги остави. Овие пари ги остави на клубот. Значи, со него, со клубот заврши неговата фудбалска, мислам, кариера, голманска кариера, а не потоа, нели, ве е познато вас дека после беше и шеф на стручниот штаб, тренер, шеф на стручниот штаб на Беласица и така. Па беше и во Вардар и така натам. Беше тренер на Вардар, беше и така. Меѓутоа да кажеме и да се вратиме и тоа дека неговиот спортски живот и фудбалски живот, значи тој после престанокот на фудбалот продолжи со фудбалот и со него ги постигнавме најголемите успеси во историјата на фудбалскиот клуб Беласица. Значи тоа е евидентно, тоа е познато општо, на сите ги спомнуваат оние времења златни кога ви кажав дека продадени влезници зборувам за 8.500 влезници. Меѓутоа во 83 година ви е познато и на вас, не знам, под вашите таму куки дали известувањата, што е 83 година продадовме за купот со Динамо на 21 септември 83 година, 2 месеци пред опроштањето на Благоја, продадовме, значи, 10.828 влезници, 11.000 без некоја продадена влезница продадовме. И сега овие паралели... Каде го собра тој на... Па се изгради трибина. На 7 септември игравме со Тетекс. Ако го победиме, Тетекс доваѓа финале. Тогаш во Динамо играше и Рингов, Васил Рингов, и ако го победиме, доваѓа Динамо. А Динамо беше на трето место тогашна Југословенска лига. И доваѓа што прават тогаш политиката се здружи. За 13 дена се направи ова северната, према Грос, таа трибина се направи за 13 дена. Собираше 3500, имаше седишта, а на неа имаше околу 7000 публика. На северната трибина, старата имаше околу 1000-1500, тоа се значи, а имаше внатре 3 до 4000 на атлетската патека. И дојде тогаш до еден проблем. Делегатот на овој надпревар, Томче Филиповски, игравме заедно во работнички во тогашна Југословенска унија, втора лига, Исток, и им вика колега, вика нема да почне надпреварот. Зошто? Па имам 4-5 илјади внатре. Во тој момент дојде Заец од Грција, има аранжман склучи, радосен, весел, вика што нема, вака и вака работа. Како бе, вика? Види како се вика фини луѓе, ќе цитирам. Фини луѓе, вика, посели се порад таа од линија као на мају. Почнавме да се смееме, да видиме и тоа, вика, ние ќе подпишеме. Подпиша Динамо дека ако се настане некоја инцидент или некоја грешка, дека они ја понесуваат вината они. И така почна утакмицата, изгубивме 1-0, Рингов центрира, гол Богдан даде, 1-0, изгубивме. Васил Рингов инаку струмиченец, да кажем. Васил Рингов е роден струмиченец, неговата фамилија позната Рингови, струмичка фамилија, тоа да кажам дека неговата мајка е од Семенкови, нема други Семенкови во Струмица, освен ние Семенкови што сме фамилија, значи втора братучеда, нашите дедовци се браќа и така фамилија спортска, фудбалска. Васил Рингов, значи беше една од легендите на македонскиот фудбал и пошироко, беше и во Партизан со Благоја и така. Значи сакам да кажам, под водството на Благоја ги постигнавме најголемите успеси. Значи на секој јубилеј во Струмица и струмичкиот фудбал. Еве ви кажав податоци во публика. Тоа е нешто незамисливо сега да овие фудбал. Значи на секој јубилеј
карактеристично е тоа што фудбалскиот Беласица на секој јубилеј ја карактеризира што тоа влегуваше во повисок ранг. 57 година Беласица влезе во тогашната 4-та зона. Со раднички, ни со раднички Краговац, со Трепча, со ово, со оно, значи играше 57 година, а Беласица колку славеше тогаш? 35 години. А сега значи, 95. 35 години славеше 57. Беласица на 83-та славеше колку ќе му дојде? 65 години. На 87 ќе му дојде 60. 80 даде 60 години на 60 годишниот јубилеј, 22-ра. 17-та е. 60 години, значи 80... 17-та е формирана, така? 22-ра е формирана на 13 август. 22-ра, 13 август е била. Сега славиме на 13 август, беше регистрирана. До крајот на годината е јубиларна за Беласица, 95 години. Изборот ми беше. Значи на 60 години, 82-ра, трета година, влеговме во тогашна источна група. Значи, после 5 години, на 65 години, Беласица го постигна најголемиот успех од водството на Благој Истатов, влеговме во тогашна прва Б лига сојузна. Сојузна прва Б. Имаше прва А сојузна и прва Б и две групи Исток и Запад. И ние бевме во оваа екипа од 18 екипи. Во оваа лига, во 18 екипи Беласица влезе во прва Б сојузна лига. Игравме тука со Олимпија, игравме со Борас Бања Лука. Па првиот надпревар карактеристичен да ви го спомнам на 14 август 88 година ја победивме Трепча. Јули ја победивме и играме, влеговме во прва бесојузна лига и ја победивме на 14 август, го победив Борас Бања Лука пред 7000 продадени влезници со 2-0. А они претходно на 25 мај на Куп на Југославија победија Звезда пред 80.000 во Белград. Значи каква екипа, каков фудбал, каква посетеност е била. Значи тоа се моменти кои не можеш да ги заборавиш, не можеш да ги избришеш од оние кои сум ги видел, на кои сум присуствувал и така натаму. А тоа е познато и на пошироката струмичка спортска јавност. Ги знаат и евоцираат спомени каде се во овие времена. И затоа младите некои сега од Беласица ми се лута чичко Томе, дедо Томе, па вика фали само ова, она, па фалам. Не фалам јас, ја кажувам истината. Зборам со факти. Еве ви пишени документи, погледнете и му кажа. 94-та, 95-та година. Тоа е дел има тука и од турнирот во малиот фудбал кој го организиравме во спортската сала. Само еден податок, ако фатат вашите камери, тука продадовме во финале 3828 влезници. Во финале во спортската сала Парк. На турнир зборам, во мал фудбал, во спортска сала Парк на А колку е нови капацитетот? Капацитетот 2146 седишта Значи имаше. преполнато е било. 2146, а имаше 3829 влезници продадени од тоа. А второ, имаше 46 екипи. По 20 имаше, тоа бе 1000, моравме бесплатно да ги пуштиме. Значи имаше скоро 5,5 до 6000 внатре во салата. И полицијата дојде интервенира, дека не смее да се надпреварот и отворивме вратите и некако ни дозволија. Преку 6000 имавме на малиот фудбал влезници со оние што моравме да ги пуштиме, нели? 46 екипи имавме од цела Македонија. Имаше работнички, Вардар, Бегалница, Белак, Победа Прилев беше, Пелистер Битола беше и така натаму. Значи, во тоа време јас им викам со факти ве зборови пишани дека тоа беше, значи, празници беа. Луѓето чекаа да одат на утакмица 2 сата пред надпревар. 1500 имаше на трибината. Гледачи имаше. Тоа беше неопишиво нешто. Тоа беше убаво. Имаше и квалитет. И сега викат, ние вика вака. Абе, се слагам, без квалитет нема. Беласица играше во трета лига. Значи, трета македонска лига. Беласица играше во втора лига. Еве сега во втора лига сме. Виж, квалитетот се подобрува и публиката Почна да се враќа. почна да се враќа. Мислам дека кога ќе влезе во прва лига Минатата ќе година, биде трета препун. лига, дербито во Струмица, ако се сеќавате, Пандев академија и Беласица Под рефлектори под беше. рефлектори, видиш како се сеќава, имаше преку 3000 публика. Да. Значи, со ова. Значи, струмиччани го сакат, сакат целиот спорт, го сакат посебно фудбалот, го сакат и со посетеност. Преку 3000 публика имат. Еве сега Академија Пандев, значи се врати. Беласица во втора лига, шампион е. Значи, на 95 години Беласица слави до нова година, на 95 години Беласица е уште еден јубилеј. Значи, влезе во втора лига, пролетниот дел беше шампион, на трета лига влезе во втора лига. Сега есенскиот дел е шампион на втора лига во ова полусезона. Да, полусезона. Значи, на 95 години секој јубилеј Беласица ја краси некој успех.
И тоа голем успех. Еве сега, во 95 години, наредната година се бориме да мислам дека ќе успееме под водството на новиот газда Пинда или Славчо Васков. Да. Пинда, надимакот, значи тој е еден млад спортист кој гледате ентузијаст, кој вика јас стичко томе вика бев во одбојката. Пораснав со тебе, живееше на 50 метри од спортска сала, одбојкар. Меѓутоа сега го се сака фудбалот. Значи и среќа е што таков човек се нафати во така кризно време, значи еве Беласица влезе од трета во втора лига, сега сме во втора лига. На прагот сме да влеземе пак, да ја поврати еден млад спортист, ентузијаст, да ја врати на 95 годишни на Беласица, да ја врати во прва лига. Тоа ќе биде еден голем настан за Струмица, еден голем празник да биде. Ќе се преполни, да, стадионот, еве има и нови трибини. И сега и имаме така, вие гледавте со Албанија, со овие надпревари, Лихтенштајн, значи стадионот почна уште од мојот време, се направи најдобар теренов внатре со дренажа европска, се направи трибината за 13 дена, старата трибина е сега, Славчо видиш во негово време, сега направи 2 трибинки позади, вие како доби една слика во еден амбиент, но е наликува на овие англиските стадиончиња. И виж, со дозвола на ФИФА, УЕФА се играт меѓународни надпревари за светско првенство. Амбиентот е последни со Лихтенштајн. Значи одиме напред, не застануваме. Напред одиме, не застануваме, сега сакаме да одиме напред во фудбалот. Значи Беласица да ја вратиме, Струмица заслужува да имаме ние прволигаши. И замислите сега, јас му кажав и на Пандев, и на овој Иле, тренер, шефот на стручниот штаб на академијата, викам, вие да сте од прво до трето место и за некое место да се вие ќе има по 4-5 илјади ќе има таму. Под рефлектори ќе има 4-5 илјади, ако нема, викам, откуда да правиме. А за Беласица да не збориме. Ако влезе да биде во ова да игра на меѓународна сцена, еве да дојдат тука да кажа Милано. Кој игра со Милано сега со Милано да дојде во Струмица. И ми треба ние да направиме уште по 2 трибини да кренеме. Мислиш за Милан? За Милано и Италија играше на 6-0. Со кого игра? Со Шкендија. Со Шкендија, така е, со Шкендија игра. И замислите сега да дојде Милано, значи со Шкендија, а да игра со Беласица. Кога Беласица, значи сакам да кажам, Струмица е спортски, посебно фудбалски град. Не само фудбалот ме критикуваат овие од другите спортови. Кога беше секретар на СИЗО за физичка култура и директор на спортскиот центар, вика, еве, човек дојде сега, од кај го најдовте, тој само Беласица ќе ја гледа. Нема да го гледа од двојката, нема да гледа ракомет, нема да гледа кошарка, меѓутоа не ги делев. Јас ниту кошарка, ниту одбојка, и тогаш имавме во тоа време, игравме одбојка од Триглав до Гевгелија игравме. Игравме со Суботица, Спарта, Партизан Белград, Загреб, Младош. По 4000 имаше на одбојка во салата, по 3000 имаше, ракомет имаше. И да не зборам другите спортови кои беа, борачка, клут и извор. Па после се префрли во салата, играше во Партизан, па тука ради публика. Значи, тоа имаше, по моја евиденција, дневно тренираа во објектите 2000 спортиста од сите спортови кои ги имавме. И 14 имавме прволигаши. И при врвот беше во тогашна Југословенска унија. Значи, прволигаши игравме, ти кажав, Суботица, Партизан, Белград, Беласица, играше со Олимпија, Љубљана и така натаму. Значи, имаше, тоа беше спортот да не зборам. И се изградија, вие знаете, капитални објекти се изградија. Имаме прекрасна сала, имаме стадион сега прекрасно до оформи и така натаму. Значи, Струмица со еден збор е спортски град. Значи, не само фудбалот, да не ме критикуваат другите од другите спортски гранки и така. Значи, и сега на ова 95 годишен, значи, се спремаме. Книгата е веќе 95% направена од ветеранот, како да го наречам, Иван Станоев со своите 85 години, значи, кој напише првата книга, сега со моја помош, податоци му дадав. Како еве овие овде? Еве податоци, такви му сервирав, такви податоци, и он некаде ги препишува овие податоци и така во книгата, во 95% е направена книгата, и оваа книга е готова, уште малку да ја дооформиме, ќе направиме една убава на 95 години на Беласица. И јубилеј ќе направиме. И ќе направиме еден јубилеј. Ќе снимиме, ќе направиме една промоција. Ќе направиме една промоција која ќе остане во историја, во архивата на историјата на македонски, не на струмичкиот, на македонскиот спорт. Бидејќи Беласица, и за вас еден податок. Најстар клуб во републиката е Љубутен, кој игра во општинска лига. 19 година. Втор клуб е Балкан Скопје, не постои тој клуб. Трет се Беласица и Кожув, најстари клубови во Република Македонија. Тиверија не ли е постоја? Тиверија е
формирана 23-та во февруари. 23-та година во февруари. Значи е формирана и после 6 месеци седум Беласица. Значи Беласица е регистрирана на 13 август 22 година. Значи а Тиверија после 6-7 месеци, февруар, почетокот на средината 13 Тиверија е формирана. Значи претходно това, према кажувањата и писмените и оние постарите кои се, значи 3-4 години Тиверија и Беласица се тренирале. Меѓутоа тогаш знаете во тогашна СХС Југославија, значи не можеле да дојдат да ги регистрират. Беласица се изборила 22 година, а Тиверија после 7 месеци и она е регистрирана и така, значи е формирана 23 година. Струмичкиот фудбал, значи, веќе 95 години. И тоа да кажеме податок, на претходниот надпревар играше Беласица со дома со Тиквиш или со не, присуствуваше на надпреварот на 95 годишнината на Беласица, присуствува на надпреварот најстариот играч во Република Македонија. Тоа е Илија Николов, моторетката на фудбалерот Николов татко му. 100 години прославуваше некни. 100 години, а најдобро десно крило беше на Беласица. И уште е жив. И присуствуваше на надпреварот. Најстариот фудбалер во Македонија и најстариот фудбалер е од ФК Беласица, кој присуствуваше на Беласица Тиквеш. И со еден аплауз, 500.000 колку ще имаше, стана и една минута му аплаудира. Значи, а он со кренате раци 100 години слави роѓендан и на 95 години на Беласица на јубилејот. Чичко Томе, се надам дека еве и вие исто така ќе ги доживеете тие мигови и се надам дека уште многу вака убави моменти ќе се случуваат како што се случувале во македонскиот фудбал, пред се во фудбалот во Беласица. А ние нормално ќе се видиме наскоро на промоцијата на книгата, ќе направиме уште еден разговор. Мило ми е што еве сподели доста интересни моменти, како и секогаш што го правиш тоа кога правиме интервју, постојано нешто се спомнува, се случува, што си имало случувано, ти пошто си еден од луѓето ретки кои што ги имаме овде во Струмица, кои што до ден до статистика се води точно како што треба. Статистиката е на прво место и секогаш се надевам дека и во наредното наше интервју кој што ќе го направиме ќе ни понесеш повторно некои интересни факти, да. Интересни, бидејќи овие податоци што се тука, дел од оние устно што ги изнесувам, сум бил присутен, сум ги играл некои сум присуствувал уште од мал. Значи, уште од 54 година, прв надпревар во Скопје гледа Беласица. Со мојот брат беше капитен на ФК Беласица Васил Семенков. И второ оделение, ќе дојдеш во Скопје и ме однесе така. Сакав, уште 54 година. И сега не можам јас да го избришам од мојата меморија овој надпревар на Беласица, изгуби 8-1, тогаш изгуби Беласица и не можам да го избришам, да кажам, квалификациите 56-7 година бев лично во Битола, Беласица 1-1, во Струмица 2-0 победи и влеговме во тогашна четврта зона. Значи настани после почнав јас ова 59 година, септември бев регистриран за Беласица, 13,5 години бев, 13 години. А сега ги регистрира децата ги е на 9-8 години. Јас скоро 14 години бев. И на 16 години од Беласица во Тиверија и на 18 ова е септември 64 година ми е првиот надпревар за Беласица. И сега како да не го помнам овој надпревар, имавме 15.000 премија, победивме 2-0. Головите ги даде Коле Христов Галичо, еден фудбалер, знаеш какви од слободни ударци, 2-0 победивме, јас четврти клас во гимназија, во вторникот одма пари 15.000. Имаше едни црвени, ги вика црвени 10.000, червени ги вика бугарите, и 15.000, јас како петел полн пари во гимназија. Знаеш што значи тоа? Значи на 18 години заиграв и од 18 години до 28 години млад напуштив. И така мојата фудбалска кариера заврши. Јас играв во Брегалница 3 години, скоро година и пол играв во Работнички во тогашна Југословенска унија. Па бев еден од фудбалерите 69 година. Од источна и западна група беше. Јас бех во источна, во двете групи. Есенскиот дел со 17 звезди игра во Брегалница, бев најдобар прогласен среден играч во Југославија. Во двете, исток и запад бев. Меѓутоа после фудбалот некако го оставив, отидов војник на новембар 73 година и тоа да го кажам, од Тиверија се разделив од фудбалот. На 11 ноември 73 година
После да надпреварме со Љуботен во Струмица. Тиверија внесовме во Републичка лига, а Шиков, Джидалов, Пандазиев, екипа беше прекрасна, Џоков, Кичуков и така натаму ги победевме и на 11 играме, а ја во среда водам Војска. 2-2. Резултатот слободен ударец према стрелишто бившо, према Пинда, овие кои ги има просториите, устителски, и таму 90 минута. И слободен ударец, од слободен викам, Господи помогни ми. 90 минута во, што се вели во Раклја, уште 5 минути имаше, не беше 90 минути, 3-4 минути, гол 3-2. И судијата еден од Скопје, Никола Ташевски, ја зима, а се знаеме добри пријатели во Скопје, и зема топката, и тие трчат на центро. Има уште време 5 минути, он и зима крај суди. Судија, ќе те утепа бе, кој е ово? А ме века честитите му оде во Јана, вика човекот 3-2 и така се разделив од фудбалот на 11 новембар 73 од Тиверија со 3 гола Љуботен го победивме. Хет-трик на и пишуваше во вечер тогаш. Хет-трик на Том Семенков и во Нова Македонија пише Том Семенков Љуботен 3-2. Ради оти 3 гола дадов Семенков Љуботен и овие податоци ќе ги извадам да ги извадат да видите што пишува тамо и така натаму. И така заврши мојата фудбалска кариера. И пак во спортот, директор на спортскиот центар, секретар на Институтот за физичка култура и цел живот бе власи се и во спортот. Значи, и сите настани ми се во глава, да кажеме, и сите настани вака ќе ги изнесеш и се подсекиш на младоста, а се подсекиш на она што е минато. Оти викат, без минато нема сегашност, а најмалку иднина. И за тоа треба да младите да ја почитуваат она постарите што се го минале. Значи, она искуство да и тие допринесат, да стварат, да има успеси, да се збори за нив. Ако немаш, нема ништо да се збори. Ти благодарам уште еднаш, ти посакувам многу здравје и се гледаме нареден пат. Да се гледаме,